Денеска се одржува првата седница на Советот за земјоделство и рурален развој на Социјалдемократскиот сојуз. Денеска на едно место ја имаме науката, праксата и политиката. Денеска имаме представници од агросекторот кои што ги живеат проблемите на земјоделското производство и кои ги знаат решенијата. После 7 години на работ на пропаѓањето на македонскиот аграр поради погубните аграрни политики на актуелната власт, најавуваме битка за домашното производство на храна и достоинствен живот на земјоделецот. Изминативе 7 години се направија катастрофални грешки во водењето на овој сектор, поради немањето стратегија и желба за работа. Овој период се искористи за корумпирање и заплашување на земјоделците со субвенциите кои им следуваат со закон. Овој период се намалија површините под земјоделски култури. Годишно 200.000 хектари остануваат необработени. Се намали добиточниот фонд некаде и за 50%, а увозот на храна достигна 700 милиони евра. Не смееме да ја оставиме владата и натаму да го уништува македонскиот аграр, создавајќи лажна слика преку рекламите кои служат за граѓаните да мислат дека земјоделците живеат добро и не смеат да се жалат. Вистината за жал е многу сурова. Нерешен пласман, задоцнети субвенции, скапа нафта, неквалитетни заштитни средства, омаловажени и поценети земјоделски производители. Субвенциите не се само голи бројки кои треба да ги фасцинираат неупатените. Субвенциите се ефикасна мерка само кога се воспрега со знаењето, искуството и стратегијата. Со работата на Советот за земјоделство и рурален развој ќе покажеме како треба да се води овој тежок сектор. Ќе одговараме на сите актуелни теми со наши решенија на проблемите. Ќе прогнозираме, ќе алармираме на време и ќе подсетуваме на усогласувањето на македонскиот аграр со стратегии со стандардите на Европската унија кон која се стремиме. Земјоделската програма на СДСМ е сеопфатна, има решенија во сите области. Но главните, најважните мерки се одговор на барањата на земјоделците и агробизнисмените изминативе 7 години. Најважно, субвенции ќе има до вистинските земјоделци со одредена динамика на исплата, тогаш кога на земјоделците им се најпотребни. Второ, зелена нафта или 50% поевтина нафта како што имаат сите земјоделци во регионот. Трето, инвестиции во наводнувањето, 10 милиони евра секоја година за системи за наводнување или 30% субвенции за копање на артерски бунари. Четврто, сигурен пласман преку изградба на откупни центри и инвестиции во преработувачките капацитети. Потоа 0% персонален данок за земјоделците и бенефициран земјоделски стаж. Од денеска најавувам едно жестоко темпо кое ќе го наметнеме во следењето на состојбите во аграрот и притисок врз власта да ги решава проблемите на земјоделците. Додека владата со скапи реклами ги лаже граѓаните, ние ќе бидеме со земјоделците на терен и ќе им укажуваме дека за секој проблем што го имаат, постои решение доколку сака владата и тоа согласно Законот за земјоделство и рурален развој. Ќе покажеме што значи грижа за земјоделците, но и за домашното производство на храна, важно за сите граѓани на Република Македонија. Значи, сакам да потенцирам за уште една лага на премиерот Груевски дека тие веќе издвојуваат 18 милиони евра за системи за наводнување. Значи, не е точно, тие издвојуваат 18 милиони евра, но за враќање на кредитот за хидросистемот Злетовица. Тоа дека се смеат за мерката 30% субвенции за артерски бунари, дека тие веќе субвенционираат 100%, исто така не е точно, затоа што нема ни еден бунар ископано во државата субвенциониран. Еве, нека кажу примерот, каде тоа има инвестиција 100%. Тоа постои во мерката за рурален развој 50-50 и постои во ИПАРД програмата, но никој до сега нема аплицирано за таква мерка. Што значи дека повторно само ветувања и наводна грижа за земјоделците, но само на хартија.